Зато и майки ги има предвид причините, поради които ги прогласува всите предходни воени состојби, сметам дека во овој момент нема потреба да прогласам нова воена состојба. Според информациите од владата, во изминатиот период се обезбедени доволни количини на медицинска и заштитна опрема и донесени се економски мерки за поддршка на националната економија, за кои постои покритие во буџетот. Во прилог на тоа говори и тоа што владата овој пат не достави формално барање за воведување на нова воена состојба. Тука сакам да нагласам дека споредбите кои се прават меѓу предходните воени состојби и бројот на тогаш заразени и починати, и актуелните бројки на заразени и починати, се без основа, затоа што реков и да повторам, ниту една воредна состојба не беше воведена од тие фриши. А за мерките од типот полициски час, карантин и кризна состојба на дел или на целата територија на државата, постои законска регулатива и воопшто нема потреба да се воведува воредна состојба за да се применува